Членовите на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ од Општинскиот комитет Ново Село денеска се наоѓаат во Мокрино, каде во финална фаза од реализацијата е делницата на регионалниот пат Р1402, новопробиениот пат во подножјето на Беласица, кој ги поврзува трите најпознати туристички атракции во општина Ново Село: Колешинскиот водопад и Мокринските извори со Смоларе и Смоларскиот водопад. Идејата за изградба на оваа патна делница потекнува од барањето на граѓаните од општина Ново Село, најпрвин до ВМРО-ДПМНЕ, кој подоцна оваа барање го претвори во проект кој стана дел од предизборната програма, а денеска и остварено ветување. УМС со поставување на импровизирани сообраќајни знаци најсликовито ги прикажува двете реалности. Она од 2006 година, кога за да се стигне до Смоларе мораше да се поминат цели 18 километри, и онаа денешната од 2016 во која од Мокрино до Смоларе ќе се минуваат само 4 километри. Младите од ВМРО-ДПМНЕ и во иднина ќе продолжат гласно да говорат и да ги промовираат капиталните остварувања на Владата на Република Македонија.